За некои постоењето вонземјани, особено нивниот контакт со земјата е само фантазија, за други пак тоа е научен предизвик. За уфологот Стојмир Симјановски од Кичево тоа е непресушен извор за нови истражувања. Неодамна излезе со тврдење дека Македонија е во топ дестинациите за посета од вонземјани. Го вклучуваме во живо од неговиот роден град. Добро вечер, господине Симјановски. Токму во Кичево тврдите дека сте виделе НЛО. Може ли најпрво да ни ги раскажете вашите лични искуства? Добро вечер. Па, всушност, тврдењето на светските уфолози и повеќето светски научници се дека вонземјаните како дојденци од Вселената, за кои што се уште немаме навистина званична научна потврда, меѓутоа имаме премногу факти, премногу докази, премногу случувања што веќе не може да се запостави никако појава, никако научен предизвик. Според тврдењето, досега барем е речено неколку пати на повеќе симпозиуми светски истакнато дека најдраматични случувања биле на териториите каде што биле духовни средишта или цивилизацијски центри на оваа планета. Па така тука се бројува териториите каде што биле маите инките, Бразилија каде што имаме навистина доста интересни податоци, териториите околу Сирија и во последно време тој така да речем предизвик го прифатија научниците да ја бројат и Македонија во местата каде што најчесто најинтересни случувања и најзагадочни настани се случиле во минатото, бидејќи ако за некоја земја може да се рече дека е мајка на писмата, мајка на писменоста, најстара цивилизација која што по Атлантида успеала да се прошири и да дојде, односно еден неизин непобедлив цар да стигне дури до 3 континенти, тоа е точно Македонија. Тоа се фактите кои што упатуваат на тоа дека Македонија е навистина интересна, бидејќи иако уфолозите според своите сознанија, според своите гледања и начин на размислување, учеството, односно доаѓањето и причините за доаѓање на вселениците ги третираат едни како се интересираат за наводно нуклеарните бази, други за постројките, трети за опасноста, четврти за спречување најавени катастрофи. Меѓутоа, се повеќе преовладува мислењето дека вселенците доаѓаат и бараат исклучиво духовни, исклучиво тоа може да е претерано, бараат духовни средишта, а ако за некоја земја во светот може да се рече дека е цивилизацијско средиште на оваа планета, тоа е веројатно една од тие. Кои делови на земјава, според вас и според вашите сознанија, се најчесто посетувани од вонземје? Ако мислите на Македонија, од прилика постои некој триаголник кој што најчесто досега според податоците за кои што јас имам увид и кои што ги собирам и ги класирам, односно и кои што на времето ги објави во мојата студија за НЛО, мит за сите времиња, тоа се просторите онде каде што и најизразито било таа духовност, односно каде што цивилизацијските дострели достигнале до еден максимум или биле например во оптимални граници. Тоа се значи Охрид, местата околу Штип, особено таму е најинтересен Исаров, каде што и најчести и најмногу досега случувања се забележани точно во Штип и околу Штип, и во последно време е интересен таков локалитет еден, тоа е планината Јама, односно Кичево и Кичевско. Бидејќи, ако може да се суди и да се рече, односно да се потврдат овие факти, тогаш може да се спомне дека во светски рамки и според драстичноста или драматичноста на настаните, она што се случувало во Македонија може да биде меѓу, така да речем, меѓу првите. Господине Симјановски, постои ли некаква научна подкрепеност и на што ги темелите вашите тврдења дека во Македонија доаѓаат и се чести посетители вонземје? Па, моите заклучоци всушност не ги темелам само на мои заклучоци. Ги темелам на она што се случувало во минатото и на она што, например, како не ќе го темелите како некаков податок и заклучок, ако во Стоби неколку илјади години пред новата ера е пронајдена лампа од теракота на која што е точно вселенец со компјутер и во скафандер. Тоа е ставено во проспектот на Македонија.
А ние такви да речеме фигури имаме досега пронајдено само во Јапонија и богот на морето некаде кај маите и инките. Според нацртите или според формата на овие скафандри се правени и вистинските скафандри што ги носеја нашите космонаути на така речено вселенските летови во Вселената. Друго, како ќе го запоставите фактот на камена плоча 70-90, а дебелина 20 сантиметра е насликан вселенец со антена до Пегас или до еднорог. Тоа е Аскарите. Ние не зборуваме сега за начинот на толкувањето или што представува ова сушност, меѓутоа зборуваме за артефакти. Како да се запостави фактот дека во селото Нежилово е пронајдено астрокарта, една од најстарите во светот, дури 14.000 години стара, на која што се точни констелациите на Сонцето, Месечината и околните созвездија. Друго, во Вевчани, односно во околината на Вевчани и во околината на селото Страцин во Кумановско, таму е пронајден во исто време, односно сличен на камен нацртан вселенски брод, кој е сосем така да речам, идентичен со нацртите што ги имаат вселенските бродови Сојуз, Аполо, Джемини. Оној кој пред илјадници години црта такви камени, односно на камен или еве длаби, или пишува, или слика, како што е фреската во манастирот во Охрид, тој значи треба нешто слично да видел, нешто да дознал, некаде да не може тој така по сон само да го направи. Дури и соништата се на некој начин одраз на она што го видел во стварноста. Господине Симјановски, така, господине Симјановски, морам да ви признаам дека на вистина интересна тема, со интересна тема го збогативте дневникот на Сител. Овде ќе ви се заблагодарам, секако ќе одвоиме и повеќе простор за презентација на сите оние факти кои според вас укажуваат на тоа дека во Македонија вонземјаните се чести посетители. Ви благодарам за вклучувањето во дневникот од вашиот роден крај Кичево. Одиме понатаму со дневни теми.